Здружението на пензионери од Кочани во својата годишна програма за работа ги има планирано и активностите на културен и спортски план, со учество на голем број на пензионери, членови на Општинското здружение. Така, фолклорниот ансамбл заедно со оркестарот ги вршат подготовките за престојните регионални натпревари на музика, песна и оро, кои годинава ќе се одржат во Виница, а домаќин е Здружението на пензионери од оваа општина. На ревијата кочанските пензионери ќе се претстават со 30-минутна програма во која ќе има сплет од ора и песни од осоговијата, придружувани од оркестарот на народни инструменти. На оваа ревија, која е од регионален карактер, ќе настапат здруженијата на пензионерите од Берово, Пехчево, Делчево, Македонска Каменица, Кочани и од градот домаќин Виница. Најуспешните фолклорни групи и ансамбли ќе настапат на Републичката ревија на музика, песни и ора, која ќе се одржи во средината на месец јуни во Скопје. Паралелно со овие активности, спортистите, членови на повеќе активи на Здружението на пензионери од Кочани, во сабота на 30 јуни ќе настапат на општинските спортски натпревари, од кои најдобрите во поединечна и екипна конкуренција ќе настапат на Републичките спортски игри на пензионерите. Натпреварите ќе се одвиваат во десетина спортски дисциплини, од кои дел ќе бидат реализирани на градскиот стадион Никола Мантов, а дел во просториите на Управата на Здружението на пензионерите.